На лицата кои имаат негативен PCR тест или потврда за прележан COVID во последните 6 месеци, треба да им се дозволи влез во локалите, бара туристичко-угостителската комора. Тие доставиле барање за измена на одлуките на владата во кои се бара сертификат за вакцинација за влез во затворени објекти. Мартин Ангеловски вели дека прометот на собствениците на угостителските објекти е паднат за 30%, додека со новите рестриктивни мерки, многу свадби на отворено се откажани бидејќи многу граѓани не се вакцинирани. Сметаме дека треба да се создаде можност за влез во овие објекти и за лицата кои што прележале COVID-19 во изминатите 6 месеци или кои ќе приложат резултат од негативен PCR или антиген тест. Вработените во угостителските објекти немаат правна надлежност и овластување за барање на документи за лична идентификација од посетителите, исто така укажуваме и на опасноста од појава на фалсификувани потврди за вакцинација или прележан вирус за кој вработените и угостителските објекти немаат никаква надлежност. Доколку се утврди таков случај, одговорноста треба да се бара од носителите на сертификатот, а не од угостителските објекти. Марија Алексова, член на комората, бара здравствените власти да им овозможат на граѓаните да се тестираат на граница. Ние бараме во овој дел на самоизолација да има измена, односно да се дозволи во рок од 24 часа со приложување на негативен PCR или антиген тест да може да се прекине таа изолација. Односно, граѓаните да може на граница при влез во државата да се земат документ за изолација, самоизолација, а во првата лабораторија и утрешниот ден, кога сакаат во рок 24 часа, со негативен PCR тест кој што ќе го приложат, да може да се прекине таа самоизолација. Пред неколку дена министерот за здравство Венко Филипче на прашањето зошто граѓаните со негативен ПЦР тест не можат да влезат во локалите, рече дека нема логика граѓаните да плаќаат ПЦР тестови само за на кафе, а целта на мерките е стимулирање на граѓаните да се вакцинираат.